Уапсени поранешните функционери во УБК, Горан Груевски и Никола Бошковски, и двајцата обвинети од Специјалното јавно обвинителство за предметот Тврдина и Таргет за незаконско прислушување на илјадници граѓани преку злоупотреба на системите за следење во Министерството за внатрешни работи и за физичко уништување на дел од таа опрема. Крај на нивното тримесечно бегство ставила грчката полиција, која постапувала по меѓународната потерница што ја објави македонското МВР, откако во јули не ги пронајде во нивните домови, за да ја спроведе наредбата на судот за мерка притвор за двајцата. Според неофицијални информации, двајцата наводно биле уапсени на аеродромот во Солун, откаде што наводно планирале да отпатуваат со фалсификувани бугарски патни исправи. Биле откриени поради лошата изработка на лажните патни исправи, а на безбедносните служби им паднале во око, бидејќи патувале заедно и личеле на двајца бегалци, за кои Интерпол пред три месеци распиша меѓународна потерница. Веднаш биле уапсени и предадени на истражителите од Државната безбедност на Грција, кои пак преку отисоците им го утврдиле вистинскиот идентитет. Неофицијални информации говорат и дека пред два-три дена високи претставници на македонската и грчката полиција имале и заедничка средба на која биле разменети последните информации за овој случај, пошто следело апсењето на Груевски и Бошковски од страна на грчката полиција. Од Министерството за внатрешни работи до утрово не соопштуваат никакви детали, нема официјални податоци ни за локациите каде што престојувале двајцата бегалци. На двајцата им беше одредена мерка притвор на 18 јули, која тие ја обжалија. Апелациониот суд Скопје потврди мерката, но во решенијата напиша дека таа ќе стапи во сила по правосилност на решението, со што нејзиното спроведување го одложи до завршувањето на жалбената постапка. Обвинети се во случаите Таргет и Тврдина на Специјалното јавно обвинителство, кои се однесуваат на злоупотребата на системите за прислушување на УБК и на уништувањето на опремата. Бошковски е вработен во управата, а Груевски беше началник на Петтата управа во УБК. По апсењето и двајцата биле префрлени во истражен затвор, каде ја чекаат постапката за екстрадиција.